97. godina ostanovam bez glas. Dođam na kontrola i ovako me gleda. Gospodje Gril, pošto ovo to vreme bez Gril, gospodje Gril, jas ne možem da vi izlečam, biljeki ne možem da izlečam vaša ta duša. Tako da završim na operacija, kako ti kažem, ja si izbrav dvajca isključitelno inteligentni maši v moj život. I jedni od ti drugi, isključitelno inteligentni, isključitelno talentirani, isključitelno ubavi. Roma, prekrasen tatko. Ti se pelo, ti se plaćalo. Pa ne da mi se plaćalo, ne, togaš mi se plaćaše pred se. Togaš beše moj najsloženiji, najtežak period v moj život. Prvo mjesto žiri, prvo mjesto publika, apsolutno... Neočekuvano. Ma i rasturi na toj festival. Da. Последните 15 години имам привилегија да ги интервјуирам некои од најинтересните и најдокажени луѓе од Македонија и регионот. Учев многу од овие разговори. И добивав инспирација за собствениот професионален пат. Со мојата работа надворот еден на еден и со многуте лични и бизнис релации и пријателства низ годините. Оваа сезона се радувам што ќе одам уште подлабоко во личноста на моите гости. Сакам да дознам што ги вади од такт, што ги води низ животот и што научиле низ него. Ова е Еден на Еден. Добре дојдовте во сезона 15. Понатака, одиш два пати на Евровизија, таа 96-та треба да одиш, ама не заминуваш. Како беше, така? Бидејќи во тој, во таа година се случи онај нов систем, преформатирање на Евровизија, многу земји нови се створија. Така? Многу бивши Советски сојуз земји. И тоа што треба ние за прв пат да одиме. Да, затоа што маличка земја не исфрлија во предквалификација, како немавме шанси. Ау. Но понатаму отиде два пати. Е, да. Сега, од оваа перспектива, верувам дека нормално ти не дека имаш кајања, нити нешто туку, верувам баш со убави спомени гледаш на сето тоа. Добра. Но како гледаш на моментот, ни треба ли Евровизија, онака, баш твое мислење, и ако ни треба да, на каков начин? Од аспект на, знаеш, замарање, апсолутно, добра буджет, промоција, добра промоција за една земја. Значи, okay. Апсолутно да, но секогаш треба добро да се размисли на кој начин се представуваме, так. Како и ако сметам дека Македонија секогаш имала достојни представници со смислени убави проекти и песни, без оглед на тоа дали некому тоа му се допаѓа или помалку му се допаѓа. Пази, ние сме малечка земја, ние сме зрнограшок во целата ја приказна, но уште во 2012 година, кога во една жестока конкуренција во Баку, кога имаше најмногу земји членки учеснички, кога имаше неверојатно многу добра музика, многу добри песни, многу добри пејачи, од Балканот само беа сите големи имиња, од Нина Бадрич, Желјко Јоксимович, Рамбо Амадеус ја представуваше Црна Гора, Маја Сар, Босна и Херцеговина. И сега во една таква жестока конкуренција ние отидовме со песна која што ја испев на македонски јазик и која стана планетарно позната песна, која што во цел свет сите ја пеат на македонски. Значи, неверојатно е тоа чувство. Успеавме после долги години тогаш прв па да влеземе во финале. По тоа жестока конкуренција многу беше навистина прекрасно чувството да се откриеш себе си по не знам кој пат. Тој врвен настап имаше ти тоа. Па работевме. Работевме многу. Идејата беше и од македонската телевизија да последната строфа биде отпејана на англиски. И така ја пријавивме. Но еден ден Ромеа после генерална проба некој имавме, ме викне и рече: Клиопи, ја сметам сепак дека треба целосно да отпееш Црно и бело на македонски. Значи, пеа затоа што ова е историски момент. И така би, така би. Значи, не за фестивалот, испеа за себе. И за Македонија. И за Македонија. Така. Одлично. Браво. Ме интересира
од твоја гледна точка, бидејќи ти најверојатно си еден од најголемите експерти за Евровизија поради искуството што го имаш собрано и како изведувач и што си гледала едноставно што се случува на една година, втора година, нели така натаму. Кога гледаме пример успехот Тамара што го направи. Добра. Што во таа година, да речам, се прави подобро или се е сплетна околности? Сплетна околности. Така? Сплетна околности. А околности, кога велам сплетна околности, е еден голем, широк спектар. Да, да, да. Ние то исто сплетна околности го почувствувавме 2016-та, кога бев со Дона, кога ниту еден од жирито не ми даде глас. И тоа е сплетна околност. Па имаме сплетна околности кога истото тоа жири дава 12-ки на Македонија. Сплетна околност. Но и покрај премногу политика, пак сепак стоиш на мислење дека... Иако, пардон, чекај, морам да се довршам, те молам. Тамар имаше извонреден настап, извонредна песна, прекрасна интерпретација и сето тоа беше на ниво кое што стварно така го заслужува еден уметник како што е Тамар. Да заокружиме пример како земја што е помала нели во сета таа политика, па ни светска геополитичка, па така, ни музичка, не сме така некои играчи големи. Е па тука не се прави више никаква анализа за вкусови, за песни, за да. Тоа е веќе. Но пример да би дала совет, ти би добре рекла да, ајде да продолжиме да одиме, но да пробаме подобро да пливаме во тие политички води. Би рекла под Б, не знам, не ни треба. Не ајде, дај Боже. Значи, не дај Боже, не. Значи, сепак треба да учествуваме, така? Никако. Треба да се учествува, Македонија треба да се оди на Евровизија по мене. Мојот став е тој. Зошто би се рушила една убава? Зашто изгубивме еден скопски фестивал? Изгубивме се што е убаво и вредно. Не постојат снимки од нашето златно славече од 70-тите години. Значи, многу работи се ништат, многу работи ги немаме. Сметам дека треба да си има добар концепт, да си има добра приказна и зошто да не? Тоа е нубаво патешествие. Многу работи ги немаме, а ми е криво дека работите што ги немаме, како да имам чувство дека лесно ги забораваме и не работиме премногу баш на нивно зачувување. Од ЕСМА и да не ги броиме нели сега така сите, за да не испадне некој сме кажали, некој не, па и меѓу другите и тоше. Кој моје Сариевски, лично чувство е... Од еден Сариевски, до Јонче Христовски, Бадев, до и Джувалековски, да збориме сега и уметници ликовни. Се тоа е нашето богатство кое што... Па добро, ние сме познати по тоа што сакаме да се китиме повеќе со туѓи перија, а нашето го забораваме, оно што е вредно. Да, но еве младите и што гледаат и што се присутни тука, највеќе најсвеж им ја споменот за Тоша. Да, Тоша. Ајде да, во една друга, да свртиме на позитивно. Ајде, ајде. Што го, од музички аспект, пак како експерт сега ќе те прашам, што го делеше Тоша, освен оно што ние како лајци можеме да кажеме што сме го слушале, диапазонот, нели, дека може премногу октави да испее фантастично, настапот, нормално, харизмата и така натаму. Но има ли нешто што ти како музичар и по-експерт на темата го согледуваш, што ние како лајци потешко може да го видиме? Тоше Проески беше еден и единствен, не само по својот глас, туку и по својата харизматичност, комплетност, музика и секако она што не достигаше се годините, прекратко завршениот и прерано завршениот живот. Што ке беше Тоше денес, тоа можеме само да сонуваме. Но за мене никогаш не можам да се согласам со некои коментари, споредување со Тоше. Пуштете го Тоше. Тоше е еден и единствен. Не недостасуваше ништо, недостасуваше само живот, долг живот. И тоа е нашата голема болка, но на што мораме и треба да го правиме секогаш да се сеќаваме на него и да се восхитуваме на сето она што го оставил за себе. Да. А оставил.
Е, сега, спомнав на... Ама позитивно, вика да тргнеме, позитивно ме направи сега толку тажна, со спомена, знаеш, секогаш, кога ми е, много ми е тешко, треба да се спомне, но тешко ми е, знаеш. Па тешко, но сепак сме имале уникатен човек, сме имале човек кој што бил премногу добар во тоа што го прави и бил македонец, горд македонец. Јас баш мислам дека треба... Па добро, истиот тој исто често пати, ја немаше секогаш таа подршка што требало да има. А па нека биде лекција, знаеш, нека биде лекција, работите што ги имаме денес, не знаеме до кога ќе имаме. Дали ти мислиш дека ние учиме од нашите лекции? Па да се бориме, знаеш, да дадеме порака. Еве, ќе се бориме. До последно. До последно. Мора, али опи мора. Твои хитови, твои песни. Бидејќи знам дека публиката ќе сака да чуе некоја приказка. Знаеме еве како функционирало работењето каде што малте не готов производ носел Ромео, но сепак ти ја знаеш заднината позади правењето на тие песни, емоциите, текстовите и така натаму. Ајде еве да почнеме пример од порано, еве Бато. Бато. Како настана Бато, знаеш? Бевме на турнеја во Советски сојуз во тоа време, рана перестројка времето. Лудо време, ужасно време за нив, ама за нашите концерти неверојатен голем интерес. Како гости од Југославија? Да, Југославија. Заминавме со, па можам да кажам, 3 месеци бевме на турнеја. Никогаш имавме и по 2 концерти во ден, а никогаш се случуваше и 3 концерти на ден. 3 настапи? Да. Толкав беше интересот на нивната публика за нашата музика. Но бевме во Мурманск, чинам, белите ноки не затекна и не можевме да спиеме. Тоа што значи, нема ноки едноставно? Да. Нема темница? Нема темница. И... Саатот е 12 на вечер, светло. Пиевме често нивниот руски чај, па кој беше жртвата прва, тој одеше да наточи, затоа што чајниците им беа секогаш во ходникот на хотелите. Ага, так. И додека еднаш така носев чај, се враќам назад, го гледам Ромеа, земал гитарата и свири нешто. Тоа што го свираше ми беше непознато, ама како да сум го чула. Аха. И толку беше убаво, он само подпевнуваше и само рече, седи, ја ти отсвирам нешто. И почна да пее Бато. Боже мој. Евика, со оваа песна, кога ќе се вратиме и кога ќе го снимеме целиот албум, вика, дефинитивно веќе ќе бидеш жена. Да, и така би. Бато е посебна песма, таа е и повеќе од песма. Тоа е, на некој начин, јас велам, реликвија, затоа што луѓето таки ја доживуваат. Да. Таа е песна икона. Икона. На Калиопи. Да. Го спомна албумот Обоиме со многу убава емоција, а и насловнава песна да ја спомнеме. Како е Обоиме? Тоа е сега многу една чудна работа, затоа што во тој момент кога јас на Ромео, додека се разведувавме, му кажав дека сакам да се вратам назад во Македонија со свој албум и да направам камбек. Тој ме праша, добро, а што планираш, каква музика сакаш да имаш на тој албум? Па реков, ја во меѓувреме нешто компонирав, ако сакаш можеш да дојдеш кај мене дома да чуеш. И Роме дојде, јас му ги свирав песните, Обоиме, прво му ја свирав. Речи си целосно направено? Па да, целосно, музика и текст беше моја. И Рома многу го ја бендеса, вика, да, ова оди. После ме свирев дај да пијам, и ова ќе оди. И уште неколку песме кои што се мои на тој албум, Не плачи. Добра, ти требаше храброст да го направиш ова пред него, знаеш? Пази, како не, човекот кој што до вчера ги пишувал сите мои хитови најголеми. Сега ти чекај, ја нешто напишам. И јас напишав нешто, да, ама баш така. Токму така, јас тоа воопшто не се кријам за тоа. Токму беше така, со голема понизност и страф ги свирав песните. А како го склопуваш текстот? Знаеш, многу интересен, има убави алегории од тие текстови, убави, знаеш.
метафори, кои се инспирацији? Прво се раѓа музиката, мелодијата и некогаш се случува во исто време да се случи едното и другото заедно. И со тек на време го откриваш тоа кај себе како талент. Треба храброст само и да човек започне. И мислам дека беше пресуден момент тогаш кога тој ги слушаше тие песни и ми даде кураж, ми даде ветар во грб за тоа што... Да, тоа е пресуден момент. Ги бенди са песните. Точно. Да, ова иде, ова иде на албум, ова иде на албум. Замисли, како би те блокирал да ти рече, да. Седи си, пей си. Ау. Па можеш и така да бе. Па не ли, мислам, ке речеш, а е, добро. Да, да. Ама... како да речам? Добро. Публиката процени на крај, сепак. Имаме се... една заедничка песна. Добро. Една само? Мислам, каде што музиката заедна е прајна. Да, разбирам, една само? Па е, имаме повеќе. Музика негде каде што пишувал тој јас текст. Да, имал добро. Такви моменти. Но оваа песна е посебна поради, заради тоа што... Ромеа долго време, уште кога живеевме заедно, имаше една тема која што си ја свираше. Да. Почетокот и ќе застане. Така, толку имам. Ќе стигне до рефрен и нема више. И јас го направив вториот дел. Го направив рефренот. И ми кажеш, ај сега почни она твојата. А, не, сега да знаеш која е таа песна. Уморно е ова небо, но ќе што не гледа. Само за тебе ја спев, само за тебе се смев. Првиот дел е негов, рефренот е мој. Браво. Да. Фантастична песна. Али неверојатно е. Тоа се тие моменти. Преубав рефрен. Да. Љубав прв дел. Македонско девојче била првата песма која што сум ја запеала. Добар ден, како се викаш? Јас сум Калиопи Буклеска. Добро, што ќе не спеш? Јас пеам само опери. И седиме тројцата позади и јас само ќе им речев. Корнелија, ти ќе бидеш новинарка и ќе пишуваш за мене, а ти, Томче, ќе бидеш фотограф и ќе ме сликаш. Ајде. После напорно снимање, со 300 предвидени и непредвидени работи, се што ми треба е ова, момент на само. На здравје. За многу мир и релаксација. Кардиопирин, гастрорезистентни таблети, се употребуваат за превенција од миокарден инфаркт, васкуларна тромбоза и од мозочен удар. Таблетите Кардиопирин ја намалуваат појавата на несакани гастроинтестинални дејства. Кардиопирин, чувар на вашето срце. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Имлек протеин пудинг. Практичен и вкусен оброк за твоите мускули. 20 грама чист млечен протеин. Без додатен шеќер. После тренинг, земи пудинг. Јака комбинација. Одберете го својот пакет и осигурете го домот. Триглав осигурување. Со секој чекор што го правиме, ги изложуваме на светот и им помагаме да изградат издржливост. Од таа причина, инспирирани од 50 години истражување на мајчиното млеко, Аптамил Pro Nutra 3 содржи витамини C и D за поддршка на имунолошкиот систем на вашето бебе и нутри влакна. Аптамил Pro Nutra млеко за мало дете. Ваш живот, наша наука. Golden Art наградна игра. Купи дом, освој стан. Од 24 јуни со купување на недвижност од Golden Art си обезбедуваш учество во среќната лотарија за нов стан во прекрасниот Каредо комплекс во општина Карпош. Уникатната можност трае до 23 јуни. Промени го животот на многу подобро. Купи дом, освој стан. 18 години Golden Art. Oh,
дозволи да те понесе. Златен даб. Пролетна промоција во ординација доктор Анчевски. Од 20 до 40% попуст на ласерска епилација. Третманите се спроведуваат со најдобриот и најефикасен ласер, а целата постапка се изведува под надзор на специјалист дерматолог. Со ласерот во доктор Анчевски, третманот е супер брз, ефикасно ги отстранува влакната од сите регии на тело и безбеден да се прави во сите сезони. Подгответе го вашето тело за предстојната летна сезона. Срцето на главниот град на Македонија, VFLP Fund Management стои цврсто како инспирација за иновации и доверба во финансискиот сектор. Водени од тимот искусни професионалци, ние не управуваме само со вашите средства, туку создаваме наследство вкоренето во сигурност и перспектива. Инвестирајќи во над 1000 квадратни метри врвен деловен простор, ја потврдуваме нашата посветеност кон Македонија и овдешните клиенти. VFLP Group за посветла финансиска иднина на сите. Пробај го новиот неодолив вкус на пудинг. Имлек протеин пудинг со вкус на солена карамела. 20 грама чист млечен протеин со низок процент на масти. Солена карамела. Ќе почнеш да тренираш поради неа. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Од сега со три нови премиум производи, мултивитамини и минерали во форма на таблети и кесички за директна употреба. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. А сега пораки од нашите партнери, чајот Relax од Good Nature представува мешавина од специјално одбрани билки збогатени со витамините B3 и B6, што го прави овој чај одличен додаток во вашиот ритуал за релаксација во секој дел од денот. Витамините B3 и B6 придонесуваат за нормална функција на нервниот систем. Со една шолја чај ќе внесете 15% од препорачаното дневно внесување на витамините B3 и B6. Чајот Relax од Good Nature е секогаш добредоден за вас и за вашето тело, може да се конзумира во секој момент кога ви се потребни спокој и релаксација. Lenovo Legion Slim 5 е ова. Тоа е врвен лаптоп за игри. Го сакаат најпривирливите геймери. Inet е овластениот дистрибутер и сервис за Lenovo. Ако сакате топ гейминг искуство, најдете најдобра понуда за вас веднаш кај Inet на inet.mk, а за секој купен Lenovo лаптоп од Македонија, во рокот 15 дена од вашата фискална сметка, дојдете во овластениот сервис Inet и приложете го гарантниот лист и фискалната сметка и ќе си добиете ова. Gratis Legion Gaming Mouse. Најдобриот маус за геймање. Песна што не си ја пеела, си ја чула од некој друг, а би си рекла, леле, ова како би ми легнало мене. Па знаеш како? Ова од позиција и на фан те прашам, знаеш. Да ти, ем ти се допаѓа, ем викаш, леле, ова да би ја добила јас. Си ја испеав. И тоа сега ми текна, ќе ја кажев прво као неостварен сон, а потоа ми текна дека свечето мила моја прекрити снегови розмарини шаш на бело дугме. Јас од секогаш сум сакала машки песни да пеам, повеќе од колку женски испејани песни, а да не се мои. Ја испеав на концерт во Универзална? Ја испеав во Иво Универзална еднаш, кога беше за Джаро концертот посветен, и Бреговиќ кога беше тука. 2010-2011. Толку така, али првата изведба незина беше со филхармонија, Загребачка, во Хрватска филхармонија, во ХНК во Загреб. Тоа беше мојот прв настап. Си ја испеав и се испеав и буди као море на индекси. А зашто кај машки песни? Повеќе ме фасцинираат. Како повеќе мислиш ми се предизвик? Песни? Машки изведувачи? Машки изведувачи, да. Тоа е гласовно или како мислиш? Зашто? Па повеќе ми одговараат така? Гласовно, да. Да, еве ја пеам на концерти, например, Македонија од група Time.
Дадо Топич. Дадо Топич, а? И да. Тоа го пеам. Значи, пеам преработка на Кестени, песна која што е исто машки изведувач. Так. Во суштина, ако преработувам песни, се тоа машки песни. Па ако. Па не е чудо. Може така албумот да се вика. Калиопи пее машки песни. Така албумот да се вика, баш убав. Одлично ќе видиш, што да не? Стварно. Упусот е голем, а се започна на едно златно славеќе. 76-та година. 76-та година. Една песна учителке. Замисли, за две години, значи за три години од сега, за две уствари, за две години од сега, 76-та година, јас не сум имала ни 10 години тогаш, до то 50 години, значи од Златно Славиќе за две години. 40 години од... Еј, не, ја не смеам да зборувам за годините, бидејќи треба да ловам млади генерации уште на мојава музика. Музиката не старе. Знаеш како, тоа е многу, многу чудно, кога ти зборуваш за себе, за своите години, а музиката не те дозволува да остареш. Баш бидејќи... така. Ај да се подсетиме на песната. Кратко делче. Ајде да ја чуеме во студио. Баш има. Значи, има една слика од тоа Златно Славиќе, кога ќе ја видам, не знам дали ја има во архива тука, дали ја добивте. Дел слики, да ја опиши ја. Со рацете каде што пеам во занес. И тоа е една иста поза која што, ете, тоа е еден ист момент кој што ја до ден денес како ја. А, да си го правиш нешто така? Да. А како дојде до тоа да се подсетиме на Златно Славиќе? Како се бираа тогаш децата што ќе пеат? О, се бира на еден начин. Тоа било сериозно претпоставувам. На еден многу сериозен начин. Јас во тоа време живеев во Кичево. Добро. И со моето семејство. И во мојата школа јас веќе учествував на некакви надпревари, такмичења, приредби, бев солиста, често пеевме за армијата во домот на армијата. Некогаш се крше и столици кога пеев од тие народно-ослободителните песни. Војската ги земаше столиците и од возбуда ги крше. Од мерак. Од мерак, да. Еве тоа е во Кичево. Ова е школскиот хор. Ова е во училиште. Во училиште, да. Ова е во домот на армијата. Добро, на еден начин ти си се подготвувала, значи, за поголемо нешто како Златно Славиќе. Па не знам јас за што сум се подготвувала. Јас никогаш не ги мислев работите. Mm-hmm. Јас само ги живеев. Така да не верувам дека ја за нешто сум била... А ти беше трема од старт или ти дојде природно уште од почеток да земеш микрофон пред публика да пееш? Бидејќи обично дечињата им ја трема ги фаќа, не е баш се едно. Не, јас имав 4-5 години, ќе отидевме некаде на гости, мајка ми и татко ми ќе ме погледна, ајде опи запени нешто, сите чекаа да запеам. Јасно. Ама ти беше кејф да го правиш тоа? Ти беше... Некогаш да, некогаш не. Ако ме фате од софра, дека некој ме кренал таму кај што јас со кифлички, па нормално и сега да пеам, нормално, да. Тогаш не, ама овака во моменти кога ќе бевме на маса, сите заедно, ќе запев, да. Мене, знаеш што ме најмногу возбудуваше? Ме возбудуваше тоа што ги гледав луѓето срекни додека пеат. А некогаш само ќе замижев и не гледав ништо, само ги чувствував, уште од малечки нозе. И тоа трае до ден денешен. Значи тоа е вродено. Тоа е, во твојот случај не е нешто што се учи по пат, туку го имаш природно. Да. Македонско девојче била првата песма која што сум ја запеала. И уште од тој момент некако најверојатно им било јасно дека дете во прво пропеа, после прозборе. Така да мислам дека тоа беше пресуден момент и ова мора да ти го раскажам. Кажи. Имавме во кујната во Кичево, на горе качено, вака, едно радио.
Добро. Оние старинските радија од дрво што беа ти текнува. А, со крукчиња така за. И како да не ти текнува, си видел на филм. Ти не. Па дедо ми имал. Да, имаш право, кај дедо и баба може да се доживе тоа. И сестра ми. Све беа со градови, Москва, Хонг Конг, Лондон, све беа градови имаше, нели? Да. Токму така. И мојата сестра Корнелија, која е 5 години постара од мене, имаше роденден и дома и доаѓа другарчињата од школа. Корнелија беше малце така алтернатива, она сакаше рок, све што е рок музика. И имаше едни браќа Килибарт, Боре и Мики, близнаци. И доаѓаат они и носат на Корнелија лонгплей плоча некоја. И ништо остават и са заминуваат сите. И ја отвара, Корнелија ги отвара поклоните. Саки ми се налоти шо ја зборам, ама нема везе. Тргна. И ја отвара плочата, гледа Корнелија. Зашто ме нема, ка ме гледат и ме доживуваат моите другачки. Силвана Арменулич. Алтернативно. Да. Шта че ми живот, без сте ме драги. А јас помало од неја, нормално, и гледам. Дадичка, дај да видам шо е тоа. Вау! Јас изреагирав поинако, бидејќи, ова ми се свига. А Силвана Арменулич, сликата беше во едно мини од брокат халинче со длабок израз на деколте, гради бујно деколте, убава, убава каква што беше, и гоблен еден до неја имаше. Сеќавам точно, јас само вака си ја ставив плочата кај радиото и реков, еден ден кога ќе пораснам, сакам вакви гради да имам. А не албум да имам. Ето, и така почна моето музичко патешествие од мали нозе, па се до таа Златно Славиче, сега да се вратиме. Обично... Имаше аудиција или што имаше? Как, аудиција како... имаше. Прво, секој школа од цела Македонија испраќа снимки од три деца по избор на музичкиот педагог од школото. Так, так. Мојот тогашен наставник Бошко, инаку понатаму беше едно време и на танец директор. Мојот драг Бошко, он ме сними мене, уште една девојче, ќе ми простат сега, не се сеќавам, и исто прекрасно пееше, и уште едно момче. Тие снимки беа пратени во Македонска радио телевизија, во тоа време РТ Скопје, и каде што стручно жири ги преслушуваше снимките, и тоа е првиот круг. Вториот круг е, откако они ке изберат едно од тие деца, кои деца влегуваат во тој ужи избор, ни беат пратени песни. Мене ми беше пратена мојата учителка, и се сеќавам со мајка ми, малку виолина свири, и со неја ја вежбавме песната, ја научив. Следното беше во Сутјеска од Маралиштето во Охрид, каде што не дочека и Александар Джамбазов и целиот креативен тим на Златно Славиче. Там имавме втора аудиција. Кој внимание се посветува? И, да, да, и јас не знаев дека всушност мојата песничка и е дадена на уште една девојче. Аха. Не бев единствена која што и беше пратена. И двете ќе пеете сега. Да, и ние таму, у ствари, требаше да се реши која од нас две ќе припадне таа песна. Како модерни реални шоуа. Страшно. Какви реални шоуа? Ова е драма. Ова е тоа. Ова е драма. И се сеќавам на тој момент, Чичко Ацо, мој прекрасен легенда. Да. Добар ден, како се викаш? Јас сум Калиопи Буклеска. Добро, што ќе не спеш? Јас пеам само опери. Опа! И он ги крена вегите. Добро, ајде отпини нешто. А, не можам вака, јас мене ми треба бина. Туп-туп си се качив од едно столче на друго на маса. И човекот свати со кого си има работа. Така, така, така. И ја испеав песмичката, ништо заминав, излегувам надвор. И слушам сега од надвор дека внатре некое друго девече пее мојата учителка. Така. И мене тогаш ми стана јасно дека јас уште не е решено дека е тоа моја песна.
ама на крајот испадна во моја полза, а девојчата добие една песничка која што свикаше Петлиња две се скарале. Значи и таа пееше на Златна Да, славе. Пееше, да, ама доби некоја друга песничка. Јас многу ми се допадна незината песна. Каков хепи енд види на крај излегла? Петлиња две се скарале, за лиска помош барале, заради едно обично зрно. Петлиња две се скарале, од лиска помош барале. Тебе, Златно, знам... ставеќе 76 омилен албум ти е. Слушай, добре, шо не станав и реков. Добре. Да, да. За пет лето. И како е тоа детство, каде што, зашто после тоа ти почнуваш така за дете, исклучително сериозна музичка кариера, се О, придружуваш, да. Нели? О, да. Одиш по турнеи, па со, во хор, развигорче ли, како се викаш? Токму така, дојдовме. Не, прво морам да ти кажам, кога пре да одам на Златно Славече, дома мајка ми ме фаќа како си ги разбрдувам сувенирите над регалот кај телевизорот. Аха. И мама Марија ми вика, што правиш ти не? Место правиш ти. Си прав место, бе, мама, за Златното Славече. Пехаров. Какво Златно Славече? Тоа викам, тоа што ќе го освојам. Ама сине, чекај полека, мајка ми пошто е наставничка. Учителка цел живот, не е во ред тоа, ти треба да мислиш на моментот дека е битно да се учествува. Ама не, мамо, ти не знаеш, јас знам, јас чувствувам. И сега како ти тоа некому да го објасниш? Јо ќе рече, ух, нарцис. Само бендисано едно. Само бендисано мало. И кам, не бе. И кога беше фестивалот во универзална сала и Тече, доаѓан делот на наградуваните. И се тргнуваше секогаш трета награда па нагоре. И мајка ми, те молам, Господе, барем трета награда, нека му дадат на детево да не отиде разочарано. Да, место праваше, нема смисла. Втора награда, две награди ги делат. Аха. Леле, а нема и тука. Прва награда. Кичево. Али опи. Леле, тоа беше чувство невидено. Да, да. И толку беше силна целата таја посткампања медиска, значи никогаш толку не се пишувало за едно дете. Доаѓа дури новинари од Скопје во Кичево да ме интервјуираат. Едниот од нив беше Чичко Марко, новинарко, кој што штом дојде и влезе дома, јас реков, кој е тоа? Тој е Чичко Марко, тој ќе те интервјуира. Аха. Ништо, јас само дизадам еден бурек, па ќе се вратам и ќе правим интервју. Во смисол на... јас бев дете. Јас си го задржав тоа дете до ден денес. Добро, ама знаеш уште од тогаш дека на еден начин предодредена ти е тебе кариерата? Веројатно. Кариера? Музичка. Или, да кажам, едно животно патешествие кое што... Да, рече ти... Запро-запров, во хор, пота патувања, пење, соло партии, хорски партии. Ама за сето ова време си дете. Да, значи, цело време. Доста па дете сум и кога го запознав Ромео. Нетипично детство е тоа. Јас имав 16 години Ромео кога го сретнав. Мислам, тоа не се, да, нетипично детство. А ти имаше типично детство, Демек? Воопшто, воопшто. Тоа е тоа. Ама пак, што е типично или нетипично детство? Ајде сега малку тоа да го продискутираме. Ама гледај, типично детство не е, типично детство не е да победиш на Златно Славече и потоа да одиш на турнеи и да одиш во Советски сојуз и ваму таму или па во мојов случај да си на телевизија и да те знае секој, а ти имаш 10 години. Ама тоа е твој избор. Тоа е наш избор. Ама е нетипично. И носи многу позитивни, мега позитивни моменти, ама си носи и тешкоти. Немаш ти време како другите дечиња кога сакаш да дадеш джамли и да играш со другачињата. Играв. Е па играв кај во Советски сојуз ли ке најдеш? И се менував со сликички со фудбалери. Да, се прав. Играв и каубојци индијанци, играв партизани и германци. Два пати ми беше дупната главата. Што правев друго? Аха, на зима ја впрегнувавме нашата шерпланинка Джуди да не вози со санки. Значи, а кој те држеше во коло се? Кај да го парафразирам? Мојте. Пример, така? Мојте. Ево, мој случај мајка ми да, била тоа. Да, мојте. Татко ми, мајка ми беа... Со таа слава и селесно да. Може да забега дете?
Знаеш, да си помисли, ово, мене се ми следува, види, мене сите ме знаат. Ама треба да ги прашаш брат ми и сестра ми како се носеле со тоа. Зашто многу е тешко, јас бев најмалечка во фамилија. Имам постари брат и сестра, Корнелија и Томи. Двајцата су изградени животи и кариери, но како деца сигурно не им било лесно покрај мене. Еве ги моите слави. Еве ги тројцата. Еве ги. Корнелија е најстара, па Томче, па јас. Кога бевме малечки и од Киче водиме на Кескопје кај тетка ми Лули и седиме тројцата позади и јас само ким речев: Корнелија, ти ќе бидеш новинарка и ќе пишуваш за мене, а ти, Томче, ќе бидеш фотограф и ќе ме сликаш. Врвно. Страшно. Страшно. Ама, знаеш што се случи? Неколку години понатаму Корнелија стана навистина новинар, а брат ми камерман и фотограф. Видиш? Да. Да е. А добро, ти се случило некогаш Корнелија да ти прави интервју или нешто? Никогаш. Професионално. За неја е тоа непотизам. Да, да, да. За неја е тоа непотизам, ама благодарејќи на Тони Цифровски, еднашка бевме двете заедно во емисија, но таа никогаш не ме чествувала со интервју. И како што јас имам некои своји принципи во мојата кариера, така и ги почитувам низините принципи, и затоа е во моите очи многу голема. Одлично. Баш убава. А брат ми има сликано. Да? Најубавите фотографии обоиме кога го издадовме албумот, го снимавме спотот обоиме и тогаш мислам дека се направени ретко најубавите фотографии ever у мојот живот. Па може би има врска што баш брат ти бил? Па тој го гледа, може би она што другите не го гледаат. И тоа ме од аспект на комфорот едноставно, знаеш, бидејќи не е исто со кој работиш. Не е исто, не е исто. Таков тип на, нели, тоа треба да е и убаво и интимно. Леле, што направив? Не. Значи, толку се опуштив тука во шоува, што престанав да внимавам на... А, ги спомнавме родителите. Ај малку и за нив да кажеме. Тие, верувам дека имале некои... Некоја музикално звони фили? Како не? Така? Татко ми пееше преубаво. Мајка ми исто така. Добро, крушата под круша паднала. Не, да. Дека... Дедо ми свиреше прекрасно виолина, таткото на мајка ми. Корнелија пее фантастично. Еве мама. Еве сме јас и мама. Малата опи. Погледни, ова жена на 21 година не имала сите тројца. Сите тројца? Да, да. Да. Замислете. Пардон, на 23. Па добро, не дека е... Чекай, на 17 е Корнелија, 18. Мој 23 е... Мој на 21 година. И на 23 е предизвик. Да. А не па на 27. Кралица. Притоа успешна во својата работа, од 17 години работеше како наставник поликовно. Низ нејзини раце поминаа многу генерации. Што имаш од неа во себе си? Карактерно да речем. Психологот, добриот психолог. Педагог, 5 години работев во Швајцарија како наставник по музика. И од неја може би она што е најтипично е отвореноста. Значи ја секогаш што на ум тоа на друм. Добро, отвореност и во таа смисла, а дали отвореност во смисла на да даваш шанса на луѓе? Секогаш. Мојот прв момент е секогаш простувањето. Јас никогаш не сум си дозволила, без оглед дали одредена личност ќе ја сретнам повторно, која што има нешто сгрешено или не сме се разбрале. Јас уште в истиот момент простувам, бидејќи секогаш сметам дека за сето тоа постои некаква причина, постои некаква позадина заради која што јас не ја знам. И така се покажува низ текот на времето. Тоа е од мама, од тато? Ах, татичко мој. Тато Панди го загубивме пред година и пол дена. Велат дека дури со мене почнал да покажува татковска љубов. Притоа немал време. Трета среќа. Млади биле моите. Ама не е точно. Тој сите тројца не сакаше. И беше човек кој што си го сакаше семејството. Од него... Па што да кажам, силен,
храбар, хуманист, татко ми беше добар човек со многу тежок карактер. Беше остар? Молам? Остар беше, остар во смисла... Како не, он беше остар. Принципиелен и... Премногу. Вака и премногу, крај. Премногу, премногу, премногу. Но посебно не толку со мене, колку што беше со мојот брат и со мојата сестра. Добро се, ти најмал обично, помалите, најмалите, да. Полесно некако поминува. Јас умеев со него како. Јас знаев... И тоа е важно. Тато, може да ме возиш на санка? Не можам одам во град. Ама тато, те молам, те молам. Знаеш колку многу те сакам, татичко, ти си најубав, ти си најдобар, татичко. Ти најдобро влечеш санка. Аха, а тој ме гледа вака, пошто нормално, не беше будала. Е, може, ама под еден услов. Кој тато? Се ке направам. Нема да ми викаш тато во град, ке ми викаш Дасо. Даса е нешто very, very high. Фрар. Да, да. Ја викам, нема проблем, леле, одиме во чаршија. Дасо! Браво! Само браво. Да се извозиме. Така да, се сеќавам, а истиот тој, се сеќавам, кога го добив првиот шамар од него, Јас, Томче и Корнелија многу си игравме, бескрени, имавме преубаво детство. Ама ќе направевме и по некоја белја. Нормално, деца. Ако направеа само тие двајца белја, јас имав една смислена песна. Опа на тато, опа на тато, ке ве кажам. Вау! И овие сироти двајца. Подкажување со джингл. О, со джингл, злато, да, да, све беше со джингл. И седнуваме да ручаме, татко ми на чело, а јас тука до него, нормално, мајка ми од лева страна, Томче, Корнелија. Овие двајца јадат супата да. Е сркаат, ама таа ги срка нив. А јас тато, да се направам, нели? Кажи, опи, и да ти кажам нешто. И тој кажи. Томче и Корнелија, овие двајца. Томче и Корнелија, вака, вака. Денеска направија ова, ова, ова и ова, ова. И штама. И само слушаш. Шјас! Првиот чамар го добивам јас. Ова ти е мала... Као збуне, да, зашто, зашто мене? Ова ти е затоа што си кодош. Ајде, да, да. Затоа што ги кодошиш брат и сестра ти, затоа ти е. А ние тројце ќе се разбереме. Тоа беше тато. Па, исправно. Види, исправно, да, Ново, да. Много исправно. Па Ново. Точно, не треба. Па посебно на, дадо и, на дада и, и бато. А не знаев јас мала бев, 4-5 години, у бато, за греота бато. Шамарче, лете ти. Да. Опи, и те како со нетрпение го очекуваме албумот, и па потоа и... Концертите, повеќе ќе ги имам, но иде така. Оваа 2024-та нека биде круна на твоето досегашно постоење на музичка да сега, може? Тука си имаме протокол, добре. Те оставаме со најдоброто од Македонија, Good Nature, чаевите. Чекай да бидам дарувана вака. Ете така, Прилепска пивара. Повторно, добро. Ако, ако. Еве го. Опи, ти благодарам многу и ќе ни дојдеш пак. Благодарам на тебе исто. Ова беше Калиопи во еден еден. И за крај информација за Екомак. Екомак е првата македонска апликација чија цел е поттик на совесно рециклирање, овозможувајќи им на корисниците да собираат поени и да ги користат поените во маркети како ваучери. Симнете си ја Екомак апликацијата, бидете совесни и селектирајте отпад. Тоа е последната порака од нас за вечерта. Ви посакуваме се најубаво, бидете здрави, среќни, весели и се гледаме следната недела 18:30 на Канал 5 премиера, истиот ден 11:30 навечер реприза или се гледаме на интернет како сакате. Чао, чао.